Ти имаш сега работа на папирологија за официализирање на тоа што веќе е на терен. Филип, се согласувате вие со ова? Дека практично Македонија е веќе федерација? Па сега, од 2001 година е смената суштината на државата, на тоа комува и ВМРО и СДСМ. И тенденцијата продолжува. Само ја мислам дека не им треба федерализација, они ја контролираат сега цела држава. Нисам тоа хтео речи, судија. Па еве јас ќе го кажам. Нема зашто се федерализира, нема зашто се оди со застарената мапа на голема Албанија, каде што само пола Македонија е дел. Вака ја контролира цела Македонија. Успеа да ги поврзат Албанија и Косово, имаат многу големо влијание во Црна Гора, имаат влијание во Нови Пазар, Прешево, Медвеđа и Бујановаc, и они представуваат сега, како да кажам, они албанците представуваат една карика која што е значајна во супер доминацијата на американците на Балкан. Сега слеп тоа може да не го гледа, и глув не може да го чуе. Јас го гледам. Ако тоа не е конјунктурно, не му се допаѓа некој од гледачите, екскузија муа. Меѓутоа реалноста е тоа. Само што велам, 2001 беше тргнато да се освојат територии да се чистат и имаше етничко чистење, кое што никогаш не беше санкционирано, дури и беа амнестирани случаите на воени злосторници кои што се водеа од Хаг со некои чудни акробации внатре во државата, случаи кои што не застаруваат според меѓународното право. И умеѓу време албанскиот фактор, гледајќи како напредува, како станува се побитна карика во доминацијата во власта, во владењето со институциите, во пенетрацијата во администрацијата, тие сватија зошто да е делат кога може да ја контролира цела држава. Се согласувам. Значи се играат играчки како што сакаат и тоа е за почит. Ја во неколку емисии тука сум кажал, македонците треба да учат од албанците. Како се настапува да се има јасна цел, јасни национални цели, јасен правец и да се биде кохерентен. И нема од тоа отстапување, не е битно дали е ВМРО или СДСМ.